Ах да, јас сум Есмералда. Живот ми е како танц, исполнет со бои и музика, но и со болка и тага. Родена сум под ѕвездите на слободата, но судбата ми се смееше оддалеку. Јас, сирачето, ќерката на циганите, никогаш не знаев за топлината на мајчината прегратка, ниту за сигурноста на татковите раце. Но научив да живеам со песна и со игра, да ги претворам своите болки во убавина. Мојот живот беше како виор, кој никогаш не престанува да се движи. Од улиците на Париз, каде што танцував за лебот на денот, до камбаните на Нотр Дам, каде што моето срце нашло привремено засолниште. Но слободата ми беше краткотрајна. Судбината, таа немилосрдна, ме грабна и ме фрли во мракот. Роло. Тој човек кој се претставуваше како Божи слуга, а во себе носеше демон. Неговите очи, полни со страст и обсесија, ме прогонуваа. Се обиде да ме поседува, да ме скрши, но јас не се предадов. Мојата душа е слободна, дури ако телото е во синдири. И тогаш дојде тој, Квазимодо. Чудовиштето, како што го викаа другите. Но во него видов срце чисто и благородно. Тој ме спаси не само од физичката смрт, туку и од очајот што ме гушеше. Неговите раце, иако деформирани, беа најнежни што некогаш ги почувствував. Но судбината е иронична. Јас, која сакав слобода, ја завршив својата приказна во синџири. Јас, која сакав да бидам сакана, завршив како жртва на љубовта што не знаеше за милост. Мојата убавина, која беше моја сила, стана моја клетва. Сепак, не се каам. Живеав со страст, со срце отворено за сите, дури и за оние кои ме повредија. Мојата песна можеби затишна, но мојот дух ќе продолжи да танцува низ вековите, како ветер што никогаш не престанува да дува. Јас сум Есмералда, ќерка на слободата, жртва на судбината, но и символ на љубовта што никогаш не умира.